На ти касање, на. Колка била штурината. Фрли ја таму, синко. Не, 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 остава овде. Да ја гледаме да не оживит пак. Се уплаши многу, ќерко. За малку ќе му касаш. Дуко, подај го стомнето од тебе, синко, бргу, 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 земај, ќерко, напи се вода. Во него одев. Мора арно оту не укаса. Склај ти тебе, Господи, оти ми го заврди момичево. Варди не и чувај не сите од лошо. Напи се, ќерко, напи се. На уплав од водата помагат, напи се. Ете, така треба да им праиме и на Турците за да не касат. Ја велам оту многу луѓе од змија загинале, ама не од ваква змија. Туку од оние со две нозе, што со пушки и пиштол касат тие. А па колку луѓе имат умрено, број нема. Мора да се далеку од нас. И едните и другите. Е, колку пати ќе ме укасале и мене, та и од едните, та и од другите. Џанам, треба да чини дикат човек. Абе, брато, дикат, дикат, ама и дикатот не помагат. Што му е писано на човека, ќе му врвит преку глава. Така. Не е нарно змија да види човек. Ајде, ајде. И ти ќе кажиш некој женски будалштилак. Така кажуваат чунки. Ајде таму. Слушај, ќе се видит кавалон, та не ти требат ни печени, ни солени. Ха. Бре, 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 ама свирење свири. Види го. Слушај, бе, алал да му. Кој ќе е, аџаба? Бе, некој овчар, кој ќе е? Леле, луѓе, овчарлок, џанум, пашалок. А? Си терат овците пред себе и си свирит, бре, луѓе. Бре, бре, бре. Слушај, види го. Алал да му е, види го, земјана е хлеба. И да сакат да дојд да посвири тука малку барем. Велки е тој. А мори ќерко не е далеку. Бргу ќе ти играме на свадбата. Ама убо свири. Тоа ќе бидит и тоа ќе бидит. Едно момче што сум и нашол, на веков го немат. Ем учен, ем попски син, па личен, личен, до таму. Попски синој не се за фалење, брате. Еми, ако попските синој не се за фалење, кои се на го јадаран, мори? Што? Град! Град ми ја сака. Тамо живот да живее. Тамо барем не е толку страшно од Турците. Кај ќе сака та, таму ќе ја дајме. Бре, кој те научи така, синко, ли даскалот? Затоа ве верите околу него. Ве учи да не слушате мајка, татка, да мрсите кости, да кревате глав, ка обикол да правите. Еде, оде! Кај теравте работата вие? Ајде, бре, луѓе. Кај ќе видит касмет, таму ќе ја дајме. А, да ми ти е алав за овој муабет, бре, братко. Пустиња, бре! Еве го овчарот да ми посвирит малку, еве. Еве го, иди. Ајрлија да е со здравје да се јадит. Ајде, имаш, ајде, имаш. Ние работиме, друг ќе го јади. Знам, брате, знам. Ама бериќето арен ми се гледат оваа година. Арен, арен. Арен, не, да се пожалиме. Арен, арен. Што мариме? Туку не за нас, за други. За други. Бре, бре, види ги еднош пустињата. Цвето. Ево ваму. Да, бе. Убо нешто е човек да си бидит овчар, ама да си имат и свои овци, а? Убо е, брате, убо е. Ама сега не е ко пред години кога имаше пасалишта. Сега Турците пасалиштата и направаа нивје. Те остана саде по междите да и пасиме овците. Ако се твои овците и да те види полјакот оти пасиш покрај нивјето, тешко тебе. Ама ако се на некој бег, ништо не ти праи. И цела нива да е запустат, само наша да е нивата. Ако е турска, голем ќотек имат. Е, ќотек ќе има, ќотек. Турчин на Турчина никој пат не праи вреда, а пак ние рисјаните еден со еден ќе се изедиме. Лоши времиња дојдеа, брате, лоши. Е, полоши не може да биди. Лоши луѓе, лоши времиња. Трпи, црнеј. Море, ќе трпиме, дури можеме, та после. Машалла, машалла. Уба ти е стокава. Твои се, бре, брату? А, мој. Да имам ја толку овци со мене, не ќе се зборуват. Еми, чии се, а? На Имерага крвникот, не го знаете? Како да не го знаеме, да му се запусти ти името, да му се запусти. Е, страшен крвник е. Пред две години немаше ништо, а сега цел чифлик имат. А па колку луѓе имат отепано, број немат. Турчинот лесно се обогатуат, браќа, кога има плашливи рисјани да се прават на ќори. Е, така си е, брате. Сите пољаци голичи биле, а бегој станале. Е, сила им е, царство им е, што сакат ти прат. Тип не е то така без прикол. Ами ние сме им дале та сила за така да ни прават. Ако малу се заврдуваме, не би не скубале. Е, така си е, брате. Секој од главата си патит, а пак ние имат многу да патиме со овие наши веглаи. Е. Ами, од кое село си, бре, синко, а? Од Црвена Вода сум. А овде преку Ридој, бе, а? Ја. Имаш мајка, татко? А, немам. И како така? Јас сум бил многу малечок кога татко ми го отепале Турци. Едвај малу го паметвам, а мајка, ја кога имав десетина години, и те умре од жал по него. Чекај, бе, чекај. А зошто го отепале, а? Е, брате, ја и ти оште ништо не знаеме од маките во ова пуста земја. Допрва, синко, допрва има да тргате. Чекај, чекај. Како било и што било тоа? Е, стрико, мајка на младо време била мошне убаа. Сите јунаци се натпретекувале кој побргу да пуштит стројници да ја посакат. И голема кавга станала за неа. Еден непрокопсаник, роден саде за пакост, некадарен да си свршит сам работата, ти го поткупуат полјакот селски да му бидит стројник. То куче се пофалуат на деда, татко е на мајка, да не ја даат на други, да ја даат на тој ѓаол. Види, види, мрсното куче, бре. А мајка и татко толку многу се сакале, што еден за други во огон се фрлале. Саде татко не сакал да чует за фалбите на полјакот и соженил за мајка. Полјакот три години после свадбата го пречекал татка на пусија, го отепал. Господ да им платит на тие кучиња. А ако бидам жив, ја ќе им платам. Ами, остана нешто мулк од татка ти, кошаре, куќаре, нивје, нешто. Остај, стрико, сполај му, колку да не е без ич. Да, наравно, чекај. Убо е, убо. Али си женет, али не си, а? Кој ми даат жена мене? Како бе, кој ти даат жена, море? Слушај, ајде сега засвири да запееме едно. Ама, старовремска. Не старовремска, ќе засвириш од оние новите. Ја, од кумицките знам. Некоја кумицка тој сакат. Даскалот го учи такви песни. Де, мори, па ти нека засвири кумицка. Сега има време. Кога ќе се ослободиме, тогај не ни требет кумицки песни. Тогај саде љубовни ќе пееме. Ај, ќе ви посвирам сега една кумицка, а друг пат љубовна. Оваа песна е убаа, стрино, да ја пеет некое чупе што има тарен глас. Цвета, убо пеј, Цвето, ај, зачи, ај, ај, Цвета. Цвето, ај, ај, бри, запи, види, почупа се срами, се срами. Ај, пладне е веќе, браќа, одам ди соберам овците, ди клам поцека. Ај, ај, пак да дојдеш, па ќе си поприкажуваме. Ај, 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 ми со здравје. Ај, здравје да имаш. Ќе се вратам. Ај, да се вратиш. Ај. Ајде, пусти ме. Бре, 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 ама свирење и свири. И како ми се глеат, блага душе. Јунаке, и кога и да е, ќе отплатит за крвта на татка му и на мајка му. Алал да му е, така и требит. Така требит. Веднаш ти го бендиса, синко ти, ко тебе е во умот. Оти лош е духот наш, мори мајко? Не, мори керко, како лош. Му летат умот мало, ма ќе му дојдит попосле. Е, ко на секој млад човек, мори жено. Чункин, вие кога бевте млади, не бевте такви. Во нашето младо време не мислевме ко вас за слободија, синко. Праши го татка ти да види што ќе ти речи. Е, ја, жено, навистина не мислев на тие работи. Саде на тебе мислев, мори жено, како да те земам. Ама по она време немаше кој да на научи што да правиме. Да се бори човек за слободија е мошне уба работа. Од мене, синко, имаш изин. Да работаш. Саде така ќе се ослободиме ние. Добро, бе, татко, добро. О, сине, дојде, бе, сине. А? Што има за ручек, а? Пиперки печени, лепто. А, пак? Ами ти што сакаш, синко? Е, мазник и некоја кокошка. Ај, луѓе, ај да касниме овде, оти работа не чека. Ајде да појдеме, онаму под букана, арна сенка имат, под букана да појдеме. Ајде, луѓе, луѓе, побрзо, побрзо да не се остинат пиперчињата. Море, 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 жештини изгоревме, бре. Бога ми, брату, и време му е. Леле. Име, ако сега не е горештина, кога е, бе? Камо да поддржит вака, дур да се соберит бериги. Е, така, така, ама и толку горештина не чинит пак. Абе, што да правиме? Селани, сиромас. Да бевме граѓани, ќе работевме в град, под сенка, ќе дадевме на готово, ама вака, ај. Вака, пиперчиња. То ти Перчиња, бре, магаре, ајде, оди таму. Веќе трпи ли ме срце да седам кај овците? А, нека седат под сенка. А, на си одам, дури не ја видам. Лична, лична, на веков ја нема. Со очи ќе ме испиеше. Ми да ја посакам, кој знае дали ќе ми ја даат. А без неа не можам да живеам. Ко срцево да ми го украде, во умов сѐ таа ми е. А пејт некој. Ах, таа е. Ах, бре, душо, али ќе ме сакаш, аџиба? Немам човек што да ме научит. Немам мајка, немам татко, немам род, роднината да ме научит, мори душо, како да те земам. Чекај, ја да ја посвирам малу, ако ме љубит, ќе дојдит да се видиме. А ќе пуштам стројници и ќе ја посакам. Белки ќе ми ја даат. Пак зошто да не ми ја даат, па не сум толку сирома. Прошетало е девојче, прошетало. Бре, таа ме нагази. Што правам сега? Ах, мори душо, сега ќе те прашам. Ах, колку ми горит лицево. И како силно ми затупува срцево кога си помислам за него. А да можеме да се земиме со него, арно ќе бидит. Да може да пуштит стројници да ме посакат. Ама кој знае дали ме сакат? Блазена таа што ќе го земит, и завидувам. Кој знае мајка и татко за кого ќе ме даат, кој знае каков ќе бидит. Пусти, ја дет срамота било чупето да кажит оту овога го сакам, а онога го неќум. А да не е тоа, би кажала на татко ми и на мајка оту го сакам. Што зборувам вака, ако ме чует мајка, тешко мене ќе ме отепат. А, да дојдит од некаде да се видиме, арно ќе бидит. Што праиш овде, мори душо? И бре, колку ме уплаши. Де, мори стоко, толку си плашлива? Ми излета срцево. Толку многу се уплаши, џана. Ама како не ќе се уплашам, и ти да си ти ќе се уплашиш. Што бегаш, мори јаребице, што бегаш? Како не ќе бегам, што си ѓавол ти? Не плаши се, луѓе не јадам, не сум ни врк ни мечка. А, какви очи имаш. Стој. Пушти ме. Слушај ме, ти се молам. Пушти ме, ќе викам, пушти ме. Кажи ми, душо. Али ме сакаш да се земаме? Како? Пушти ме, бре, пушти ме, ќе не видит некој. Никој нема. Дури не ми кажеш, не те пуштам. Кажи ми, али ме сакаш? Е, не те сакам. Не ме сакаш? А јас те сакам и ќе умрам ако не те земам. Голема севда имам по тебе. Е, и јас имав, ама сега ко ме уплаши, вака ми остина срцево. Прости ме, душо златна, јас нашака го сторив, нашака. А, нашака, нашака. Нашака, жеми тебе, верувај ми. Кажи ми, севда моја, што те прашам. Првин пушти ме, па после ќе ти кажам. Е, прво кажи ми, та после ќе те пуштам. Е, не ти кажувам, ко ми правиш вака. Е, јас пак чув. Што си чул ти? Чув сѐ што зборуваше овде. Кога? Е, сега кога беше сама. Ништо не сум зборувала. Ај, ај, ти си знаеш што си зборувала, само не сакаш да кажеш. Ти од кај чу пак? Јас бев скриен таму, во ржна. Види едно што ѓавол. Јас те видов кога идеш и се скрив. Мамиш, закълни се. Те мамам, море јагне, жеми тебе. Закълни се во Господа. Жеми Господа, жеми тебе, верувај ми. Кажи ми, душо, али да верувам во тоа што го зборуваш? Ако сакаш, верувај. Да верувам. Бегај, иде татко, бегај. На, цвето. За тебе сум избрал. Да верувам. Верувај, те имам на срце. Ах, мори душо златна! Бре, пусти ме, бре! Ајде, луѓе, ајде да поработаме, оту време не останува. Пак изложи места, треба да врвиме. Требит. Требит оти арами денеска колку сакаш. Пак и време, гледам, ќе се расипит. Џунким недовршена, немојме да ја оставиме. Е, убава работа, ле, баби. Утре пак требит да идиме. Денес бадијала помина денот, чонки утре. Е, оти бадијала. Оти ангарија работиме за Осман бега, зато. Силен е, а кај е сила прајна немат. Море, луѓе, што се стори Цвета, бре, а? Ева. Ева. Зар вие фативте да работат? Е, така е било. Море, и таа денеска нешто многу ми забегува туку. Марно да е. Не е убо толку туку. Спроти гла излага тоа. А ки змија се потопи да е украсен. Ајде, ајде, пак ти со тие женски будалштилаци. Цвете, ајде да поработаме малку, ајде. Ајде, побргу ќе си одиме, ајде. Кој ти даде лешници, керко? Нико, мори мајко, и мошне благи лешници. Е, бете, благи кои брал овчарот. Кој овчар? Оној што беше пред малку овде. Кој овчар? А и тој нешто многу ми се врти овде околу нас, ама на добро да е, луѓе. Што е ова, бе, луѓе, а? Господи, чувај не и брани не. Што се овие работи, бе? Што е, бре, што е? Кој пукат? Што се плашите? Некои ловци се. Како, мори синко, да не се плашиме? Ко од Мартинка пиштеат куршумите. Турците и на луѓе фрлјаат. Легнете, легнете, луѓе, од турците не отепаат. Дуко, легни долу. Ко не имам сега една Мартинка, а? Молчи, синко, турци се, легни. Легнете долу, луѓе. Легни, Цвете. Куршум да ги отепат. Се гледаат работава, легнете. А вака жниете нивата моја ора. Овие ѓаури легнале да спијат. Ама, ага, фрлјаше некој. А, фрлјал. И куршуми пиштеа над нас сега. Бошлав. Да им се исуши рката, ќе не отепа. Молчи, мори ѓаурко, кој си ја куршум? Сус, бе! Немојте, сус, бе! Ор Трајан! Ој ли ага? Уба керка имаш, жими вера, ор. Уба е ага. Не е маминца. Да даваш, да земам на чифлик. На гости ќе носам, сакаш ли, мори ѓаурко? Турчин на гости не одам. О, ага, што е тој збор? Али си го пуштам детево? Ќе пуштиш, мори ѓаурко, ќерката. Ќе турчам! Ага, жити вера! Еј, опустел му и животот. Не иде, пусте умирачка да ме земат. Се насити веќе. А колку мъки сум тргнала. Се чудам како не сум умрела досега. Пак и луѓево, што се забавија толку, што не си дојдоа порано. Ги фатит некое лошо време. А гиската работа никој пат не се завршуват. Деца, деца, бабино, седете. Седете мирно, немој. Немојте да се паќа, села ми, бабино. Ево, немој, остај го. Мори бабо, тој ми ги украде лешниците. Ела ми, бабо. Ајде, суртук пред мене. Ела ми кај баба, седни ми тука. Ете така, Биро, седни ми кај баба. Ај на баба сугаренце. Арси, ево да играме чифтек. Не идам, ти си јаџија. Седни. Мајко, прибере во огнот да се свари грал побргу. Ке потприбирам. Седи ми, бабино, седи ми тука кај баба. Бабо, Кажи ми една приказна. Ќе ми ти кажам, бабино, ќе ми ти кажам. Дај ми ги рачињата. Ете така. Китири, китири, рачиња. Прела баба вретенце, си клала на полица. Дошло маче, лизнало, дошло куче, гризнало. Ау, ау, ау. Ах, на баба сугаренцето. Бабо, кажи уште една, кажи. Е, чекај, бабино, чекај да видам огнот не горит. Ќе остане градот неварен. Ќе дојде татко ти, стрико ти, ќе сакат да вечерат и да си легнат порано. Зашто измачени се денеска. Еј, јас ќе имав повеќе лешници. Ама Турци имаше горе во Лескине, та не собра. Каде имаше Турци? Там горе во Лескине на ридот. Што се сторија луѓето, мори невесто? Али знам, татко, многу се забае. Море, не е наарно ова забај. Ја, чудна работа, бе, да не. Пак. Уште полека, бе, седете, бабино, седете, полека, бе. Ајде таму, невесто. Полека, бе, деца, невесто, бе. Невесто, остави, ајде, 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 седите. Е, сега од играчка плачка, седите тука. Седите кај. Не треба, бре, деца, бре, не треба да се карате, бре, не треба, треба уште од мали да си живувате сложно, па кога ќе порастете, да си живеете како браќа. Не треба да се разделите на парчиња, а? Ај сега речете една, како што ве учи даскалот. На баба сугаренце, да. Тоде та мајка караше, не оди, тоде, леле кумита. Доста е брат ти војвода, а ти ќе одиш, леле кумита. Ала, браво, браво, е, сега ве учеше мајка ви да си живувате како браќа. Ете така. А, се види. Еј! Богданице! Чуја, чуја! Село дојдоа Турци и еден кај вас на конак ќе идит, да му приготвите вечера. Чува ли не чу? Чув, чув! Ете ти сега. Да му се не види ти конакот. Се кај нас си пуштат. Коан стана нашава куќа. Вчера двајца беа, денеска пак. Оште многу ќе пушта, старо, оште многу. Нели сме зд со кожабашијата? Ќе пушта, ја. Море ни еден да не остане, една вечер рад немојме да спиеме. Дошло време да се тргат, невесто, ќе тргаме, туку земај постилај му таму да легни, да скапи, да дај Господ. Скапи. Е, да ти се за многу години. Ага, да ти се за многу години. Абе, кај сте да вардите од кучињата? Е, па, ќе ме јадат. Нашите кучиња на пријатели не лаат, ага. Камо оде вечера? Ќе биде, ќе биде. Сега ќе биде, ага, сега ќе приготвиме. Сега ме требаше готово. Ама, ага, сега ќе приготвиме. Абе, сакам еден голем кокошка печен. Ќе биде, ќе ми вера сите ќе кочат. Немо, ја, како ќе кочиш? Пак кокошка сакам. И алва сакам. Кокошка што ќе правиме, да Да правите алва. Пеќија, пеќија. Ама немој да брзите со тој вашата мас. Пеќија, да миете убаво тиганот. Да, ќе миеме. Оти жими вера сите ќе. Немој, ага, немој, невесто, невесто, ајде, фатите една кокошка, да го нагостиме овде, ага, да јаде. Камо овде ракија за пиење? А, ќе биде, Нико, дај го пагурче ово да се напиеме со ага. Ајде, носи брво, ти жими вера сите ќе колјам. Пеќија, ага, сега ќе биде, се ќе биде. Ела бе ти. Ела вамо, шејтан еден. Ајде другиот. Елате, бре, деца, елате, бре, деца, елате, бре, не плашете се, бре, елате тука при. А не бе, јас не јадел деца. Деца, ага, знај. Седете тука. Ајде ти со мене идиш на град. Ми е страв, ага. Будал еден, зошто страв? Носам да видиш моите деци. Јадеш алва, шеќер. Не идам. А ти видиш? Јас не идам. Па ти зошто не идеш? Неки ме очите, викат на џамиите како магариња. Како не? Прости им, ага, прости. Не земај им за кусур, ага, деца се, знаеш. Како е? Деца, бре, ага, бре, деца. И деците си правил кумите. Ма нема овде кумити, бре, ага, Бога ми ти велам. Бујрум, бујрум, ага, напи се од пагурчево. На. Хајде, пиј тамо. Во тој ѓаурите нека пијат. Пеќи, пеќи. Мене носиш еден шише тука. Шише ќе носам. Не шише. Малку ми е шише. Ма. Носиш еден билнак ракија. Билнак ќе носам, билнак. Ајде да не кршам коски. Пусти, маки наши што ги тргаме. Вас сите турча. Нема кај мене. Е, бујрум, ага, напише наша домашна убава ракија. Ти деси си брал куми ти, бе? Нема, бре, ага, овде куми ти, Бога ми, нема куми ти, ага. Ти, Еден бек денеска на нивата грабил еден ѓаурка да турчит. Ја сите си турчат. Грабиле момичка да турчат, тешко нас. Кај бе тој? Убавиот кокона? Е, тука е, ага, само таја отиде да заколи кокошката, за да направи вечера. Ти одиш колиш кокошката. Пеќи. Таа седи тука чапрас диван пред мене. Пеќи, ага, пеќи. Викај тој убавата ќерка. Тука двете да стојат чапрас диван. Не, не тука, ага, таа е на нивата, работи, ага, знаеш. Ој, на се, сите турчам жими. Немој, ага, така, невесто, невесто, мори, ела, ела, невесто, еве да прави вечера, ага, таја. Ела, мори кокон еден. Тури за агата еден раки. Ага, не можам, јас ќе готвам вечера. Како бе готви? Ага, седи, седи, ага, напи се, Бога ми, убава ракија, наша домашна се. Што е, бре, стара, бре, што стана? Трајаница, иди ти плачи, старо. Зошто, бре? Што е, бре, што станало, зошто така? Што е, бре? Што е, бре? Трајаница, што е, бре, невесто, бре? Што станало? Свето што ти било пишано! Трајаница, мори, каде ви е Цвета? Каде е, бре, Цвета? Цвета Турција грабна ја! Тешко нас, тешко нас, синко! Што таксират не снајде? Трчете бргу кај Укќубатов. На Укќубат да одиме, ќе одиме таму. Туко, синко, али си. Жив сум, дедо, жив. Туку зошто сум? Што сторивте? Али не можевте да ја откинете, а? Не можевме ништо да направиме. Е, трчете бргу кај конзулите и кај валијата, да кажете за нашите мъќи, што ги тргаме. Ако не свршиме работа кај валијата и кај конзулите, тогаш само со ова. Така и така сме и клале глаите в торба. Али ќе откинеме, али ќе умриме мъшки. Јас сум со тебе. Ајде. Не буша, шарма. Што барат овој овде? Што бараш, бе? Што бараш ти овде, бе, куче? Вечера и ракија. Ајде надвор. Ајде надвор. Ајде надвор. Мајчице, каде си да ме видиш? Татко злате, нали бараш чаре да ме извадиш од таа пуста куќа? О, Господи, што грев сум сторила, та овие мъки за мене. Ќе ме потурчат. Чувај ме, Господи, умирам, ама Туркина не станувам. Ќе избегам. Ќе избегам. Што си станала толку рано, мори? Да не мислиш на жетва да одиш, а? Спираат. Осман бек не ти пушта да ти гори тој бело лице. Како спа само овој вечер. Грев ти на душа, мори ѓаурко, ако на овие меки душеци не спиеш раат. Пушти ме! Пушти ме! Не си љути, мори ѓаурко. Еве, стопанка ќе правам на чифликот, така да сета моја стока твоја ќе бидит. Држ си стоката за тебе, а мене пушти ме дома да си одам. Да те пуштам? Саде тоа не може да биде. Ти ести си моја. Твоја! Да, ти Туркина ќе бидеш. Туркина! Никогаш! Оџата чини Туркина, ори будал! Еве, за твој атер денеска викнав чалги да свират на чифликот. Ќе дојдат многу анамки да конуштиш се со ним и да видиш каков добар живот живеат овде во харемот. Пушти ме! Стој, застани! Пушти ме! Застани! Пушти ме! На куче! Ана сама ѓаволка, ќе те колам јас тебе. Ајше! Ајше! Доста си плакала, мори сестро, не плаши се, не е овде агата, си отиде. А вие кој сте? Ние дојдовме да те видиме. Еј, мори сестро, чоек со чоека живејт. Со секој чоек не може да се живејт. Зошто, мори сестро? Вам ви е широко околу вратот, а прашајте не нас рисјанките што тргаме од вашите мажи. Ела, сестро, ела, ќе се расшетаме и с другите, одај тамо понатехна ќе си позборуваме. Ајде. Ајде, повели. Повели, седни, Селим оџа. Ејвала, ејвала. Ѓул трендафил бирам, скинав од твојата градина. Таков бирам, како што ти скина од нивата на Трајан. Аферим. Аферим. Скинав. Аферим, бејм. Скинав, Селим оџа, ама се плашам да не овене или друг трендафило да мириса. Да знаеш, Селим оџа, жи ми вера, ќе турчам сите ѓаури. Евет, бејм, друго чаре нема. Дур не турчиме тие ѓаури, царството на падишахот раат нема да има бирам. Еле ми тој ѓаур кумите што терсене од некое време. Дип нема царство, иначе сите би не колел. Е, се жалат оти сме ги мъчили, е? А што ќе им правиме? Ако не колиш, ќе плотат ко мрави. Затоа коли, коли, Селим оџа. Трнот, ако не сечеш, бејм, ќе истерат очите, а? А царот дава изим да колиме ѓаурите, ама дип многу ѓурултија креваат оној френгот, инглизот и московот. Еј, на секое зло има лек. Ако тие не се душмани, имаме пријатели. Тој немецот, Алеман паша, и тој швабата, австриецот, со нашиот цар се, ја, така, биз-бизе. Селим оџа, арен девојка грабнав, ама многу инаетчие, не си турчи и версалам. А, јас не ја турчам. Јас не ја турчам. Јас не ја Жи ми вера, за еден инат, братот и овчарот два пати ќе турчам. Еве, бејм, тие се најбаш кумита, најбаш кумита. Идат, Селим оџа. Идат? Е, да ги оставиме малку раат. Да ги оставиме малку раат, белки ќе кандердисат да турчит. Да ги оставиме малку раат. Селим оџа. А? Ејвала. Ајде, бујрум. Ејвала, ејвала. Елате, сестри, овде на миндеров да седниме. Ај, мори, јас така праев инает ко тебе. А зошто си праела инает? Неќев да се турчам, ама после си кандисав. Та и јас така, мори сестро. Ама како можеле да ве потурчат ако вие не сте сакале? Царство им е, се можат. Се можат, мори сестро, се можат. Вие ме мамите, вие сте Туркини. Не, мори сестро, верувај ме. Нема зошто да те лажем. Ако вие не бевте Туркини, не ќе ме кандисувавте да се потурчам, а ќе ми поможивте да избегам одовде. А, мори, ние не те кандисуваме, ама ти кажуваме како е работата. Оту насила ќе те потурчат, сестро. Би ти поможиле да избегаш и ние би избегале со тебе. Покротко зборуј, мори Петка, но оту можу да слушат, бегот. Ама не вардат, немој ме. Тебе Петкана те викаат? Петкана. Ами тебе? Мене Крста ме викаат. Крста? Крста, Крста. А од кои места сте? Е, мори сестро, јас сум од село Каменица, Петкана од Црвен брег. А имате ли нешто роднини? Имавме се, мори сестро, ама сега ништо немаме. Е, Златна, јас имав и мајка, и татко, и браќа, и сестри, а са ко шо ме глеаш сум. Татка ми го утепаа кога ме грабија. Мајка умре од мерак по мене. Брат ми, едниот ми го утепаа, а другиот е на Пирин планина и секоја пролет идет со кумити. Ете, така се запусти нашата куќа. А јас од една мајка и еден брат си имам. Мајка е жива и кукат ко црна кукавица, а брат ми во Анадол го пуштија. Сега не знам али е жив, али е умрен. Покротко идет бегот. Ако да му кажеме, мори сестра. Умирам, ама Туркина не станувам. Е, како го вели тој ѓаурка? Ми не кандисува, беим. А оште праина е таа. Ќе те колам, мори ѓаурко. Коли ме, беси ме што сакаш прај, ама јас Туркина не станувам. Ама не! Ај, на страна! Коски ќе кршел. Ама, сакај му мувлет да помислиш мало, мори сестро, тој ќе те заколи. Сабри, беим. Ти се молит за мувлет. Мувлет, а? Стани, мори сестро, немој вака со лошо, мори, тој ќе те заколит, мори. Пушти ме малку да се рашетам, лошо ми е. Остајте. Јас не ја рашетал избавчата. Зошто лутиш, Марија? Аман, беим, со армо. Аман, ќе кандисат. Адема, Сулјо, стојте таму кај капиџиците. Еки, беим. Јака душа, мори Петка, ноќ не се страшит од бегот. Што ќе се страшит кога сторила ниет да умрит, ама да не се турчит. Мори зер, јас сакав да се турчам, ама кај е сила прајна, не е. Али су сакала, али су мислела за ваков живот затворена ко вапцана? Глеј, мори Петка, но во бунарон се загледала. Што да чинит сирот? Ама што направи таа во бунарот, се фрли. Леле, леле, ќе се удави, сестро, брзо, феречето да излезе. Сулјо, извајте тој ѓаурка. Леле, сестро, ено ја изваја. Сестро, изваја, идет бегот. Идет бегот. Нави! Тој будал ѓаурка ќе давел. Мори сестро, мори златна, мори шо направи вака, мори зошто? Како не се удаив. Немој, мори, белким имат Господ. Белким ќе се спасиш од овој пекол. Мори, ако и не изваат на окјумат пред пашата, белки ќе има спаси Бог да отпуштат. Камо та среќа да ме изваат пред пашата да му кажам се. Мори, брат ти и татко ти може сториле давја на окјумат да ти изваат пред пашата. Ќе ме изваат пред пашата. Ќе те изваат, ќе те изваат. Саде, тебе не ти треби да се инатиш. А ако им велиш оту не се турчиш, иш не ќе те изваат. Сега вели оту ќе се турчиш, а тамо кажи што сакаш. Така много се откинале, сестро. Ајде, гит, чабук. Што, ефендем? Зап ти е белјур, ајде. Капо капи. Мерхаба, ефендем. Повели, Бојрун чауш ефенди. Евала. Ето го, тој е крвникот. По поелата на Вали паша сме дошли овде да бастисаме твоето куќа и бараме да ни дајш изин. Па ја немал качак, тутунор. Не сме колџии, та за то да идеме. Сус бе, ѓаур. Зошто да молчит? Сус бе и ти, ешек, кој праша тебе? А овие ѓаури што бараат овде? Има што да бараме, зато сме дошле. Сус бе, ѓаур. Тој си барат сестра му што ја украде ти од полето пред четири дни. Ти ќе молчиш, бе, или ќотек сакаш? Ха, ја насана. Тие ѓаури прат поплак до тебе, оту насила си зел еден ѓаурка. А вие праите поплак оржи бивера? Ние, ние. А зошто, бре, домузлар? Не не познаваш, бре, Турчине. Јок жи бивера. Не не познаваш, а? Каде е сестра ми? Каква сестра го бараш од мене? Ти со тројца другари ко тебе ја грабнаа сестра му на овој човек. Што бараат овие? А и тие сами не знаат што бараат, бе. Како не знаеме? Мож не убо знаеме. Сестра ми ја барам од ового, разбравте ли не? Јас не сум арамија, бре, свиња. Бетер од арамија си. Што е, ти мене како арамија? Вие царски луѓе сте ли ортаци на Османа бега? За да не тепате, дојдовме овде со вас. Е, аро ви прајт, ко сте отвориле тој уста ко портаор. Нека тепат, нека тепат, брате. Аре. Им платиме за се, ќе дојди ден. Ќотек, ќотек за вас. Сестра ми тој ја грабна и од него ја барам. Вас пашата не ве пушти да не мачите, да не плашите и да не тепате. Чауш ефенди, нека барат. Ете куќата моја. Ајде бе, барајте што стоите. Ќе бараме, зер. Видиме, оту во оваа одаја ја немат. Сега да видиме во оваа одаја. А јок! Селе тамо не можел да бара, тамо е аремот мој. Секаде сакаме да бараме. Ти та под дедава да влагаш при аремот на бегот, бе. Тамо е скриена, брате. Умрени не можете овде да влезете, а живиш, бре, домус. Не, не, тамо си ја скрил. Еј, ѓаур, аремот на бегот е таму, бе, будал. Чауш ефенди, нека барат из другите одаи. Еки, бе, ајде, ајде излези надвор, после ќе пуштал пак. Ајде, бе. Ајде, бе, гит. Гит, бе. Аја, насана. Значи, дишери тој ѓавол ќе ме клаи во голема беља. А ја насана кој им кажал дека е овде. Ама чекај, јас не ја криел добро. Заборел дека дојдат заптии. Ајше! Ќе идам! Ајше! Ќе идам! Ајде. Пушти ме. Ајде, излагај, мори ѓавурко. Аман, ефендум. Аман, стварно ќе кангисат. Немој, немој, ајде. Аман, немој да ме мачиш, аман, ефендум. Ќе кангисат, ефендум, аман. Сус! Ајде, гит! Аман! Ајде. Чауш ефенди! Ајде, нека бараат и истаја одаја. Ајде, бе. Ајде, барај. Ела, брате Дуко. А, ќе најдеш. Ах, и тука е нема. Е, ја најдовте ли вашата ѓавурка? Има да сакате уште нешто, а? Ах, Цвето. Ќе ја остам овде. Ако ја види, ќе знае оти сме дошле. Пеки, пеки, бе. Ајде, бе, ајде, извајте тие ѓавури надвор. Ајде. Турчине, мисли си арно. Не ја оставам во твоите раце. Ајде, бе, ѓавури. Крвнику, ќе ти платам за сестра ми. Ајде, бе, и ти шек. Ајде, гит. Ајде, да, са. Чауш ефенди. Да видиш што арно ѓавурка сум грабнал. А. Бре, шејтан било, бе, Осман, држи ми вера. Ајде, излагај. Баш ести директ на царството е. Излагај! Е, што велиш, чауш ефенди, а? Убава ѓавурка си зел, беј. Та да е лоша, ич не гледам на неа. Зошто, мори ѓавурко, не чиниш каил да турчиш, а? Ајде. Одговарај што те праша агата. Да турчиш, мори да турчиш, бегот ќе ти има баш во аремот. Турчи, живот да живеел. Ако не турчиш, жива одовде нема да го излезеш. Еве, јас сега ќе идел на град, јабер ќе носел на пашата, оту ти ќе турчиш и тој тебе ќе викал. Аха, така, така. Слушај бегот и турчи. Селам алејкум. Алејкум селам. Господи, зошто не ми ја земиш душава побргу? Каква е ова шамија? Мојата. Брат ми бил овде. Белки ќе биде касмет да се откинам од рацете на тој пес. Боже, што е овој ѓавол? Не плаши се, не плаши се, море ќерко, не плаши се. Ја ќе бидам од сега тебе и татко и мајка. Ти кој си? Јас сум Селимоџа. И ќе учел тебе како да молел Муамед да ти прости гревоите. Гревоите ми се простени. Е, а потоа ќе носел малку на град, таму ќе рашетал, не? Зошто ќе ме носите во град? Е, таму ќе дошол на гости при мене. И ако кандардисал да турчел, ќе изваел пред пашата. Се за турчење ми зборуват. Е, зошто неќеш да турчиш? Неќум! Море ќерко. Нашата вера е баш во сите вери, валај и билај. Кој молит на нашата вера, тој мутлак во рајот одит. А во рајот, море ќерко, не знаеш колку е убаво. Големи планине со пилав. Ефендан, сен мисен, реки од масло, млеко и мед течат, саде да јадел и да спиел. Е, туркињите и анамките на меки душеци лежат, а вашите ѓаурки сите измеќарки се. Затоа турчи, турчи. Па, и бегот, бегот те љубит, мори. А? На. На. Тој на гушата ќе клаваш. Што е ова? Алтан ѓердан. А? Осман бег ти дава тој, мори, бакшиш, саде да турчиш. Не ми треба неговиот бакшиш. А, ако неќеш со добро, со лошо ќе биде, да знаеш. Е? Неќит. Неќит, бе. Не кандардисуват. А, ја насана што ќе правел со тој ѓаурка? Ја велам да носам на град. При мене. И таму ќе кандардисал. Ја многу сум кандердисал и инака ќе кандердисам. Ајде, море ѓаурко, на град ќе те носел. Белки, таму ќе најдам чарето да избегам. Ајде, ќе те возел со кочија ко царица. Жива да не се вратам во оваа пуста куќа. Бујрун, Ќатип ефенди. Има ли да чека некој надвор? Многу баш, Ќатип ефенди. Кој? Се ѓаури. Добар ќар ќе паднит. А дојдоа ли тие ѓаури што чинавдавија за момичката што граби Осман бека? Аха, тука са. А тој овчарот? Спасе? А? Од сабајле чекат. Бргу да викаш овде, ајде. Пеки, пеки. Ајде. Ќатип ефенди, ми денеска ќе капнет нешто, а? Елбете, кога имат ѓаури давија да чинат, тогаш и добар алашвериш ќе паднит. Слушај, ни при мене, ни при Вали паша, ни еден ѓаурин да не пушташ без зарен бакшиш. Пеки. Така да знаеш. Пеки. Ајде, склуби тие ѓаури, дури се будали, пари да паднат. После некоја година кој знае што излагат. Слушај, да не заборавам. Селимоџа и тој чупата. Во друг одаја да пуштиш. Пеки, на тој одаја. На тој да го пуштиш, ајде. Бујрун, Селимоџа, бујрун. Бујрун. Ејвала. Ејвала. А, бујрун. На тој одаја. На тој одаја. Ејвала. Ќатип ефенди. Бујрун. Ајде. Ајде, бујрун. Вали паша идет. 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 Разбрав. Пеки. Гит! Пеки. Гит! Влези, бре, ѓаур. Влези, што мери стапките ко некој царвец. Со опинци сум, ага. Ќе накалам. Ако не ништо, ќе платиш за тоа. Е, ага, плаќаме, али малу. Вергија, иџар, назамие, даваниња, доста! Многу. Плати и молчи. Што сакаш, ага? Не знаеш, а? Гиди имансыз. Вчера даде малу, денески требит појќе да дајш. Па зар на секое идење требит да ти давам? Требит, ами како? На секое идење кал носиш овде со опинците. Ајде, плати побрго. Немам, ага. Тогаш излагај надвор. Не те пуштам ни при ќатипот, ни при валијата, ни при никого. Ама, ага, ти ме викна. Плати побрго. Па бре, ѓаур, олку се дават кога се чини давија за една крастава коза, а не за една убава ѓаурка. Али дај оште, али излагај надвор. На. Така, бре, ѓаур, така те сакам. Сега јас викам баш ќатип ефендијата. Не би ме пуштиле в град, а камоли на учумат. Е, да ја откинам од рацете на тој пес, па макар и гол и бос да шетам. Пеки. А, ти си, а? Е, ага, дојдов со надежба, оту кај тебе и кај валијата ќе најдам правина. Елбете, одовде потамо немат. Дојдов да кажам што видов и чув кога Осман бек грабна момичката на Трајан Кузман. Знам, знам. Пред десетина дена стана таа работа. Знам. На нивата си работеше со... Знам де знам! Кога знаеш, ага, зошто ме викаш? Кажи друго, друго. Османбег беше со тројца. Чини друго, бре, инсар! Што друго, ага? Кога одиш на црква, што чиниш, бре, домус? Нели свеќа палиш, а? Е, треби да знаеш дека кога идиш на уќумат со полн џеб пари треба да дојдиш. На агите да оставиш нешто. Што, ага, јас не те разбирам. Не разбираш, а? На агите бакшиш треба да оставиш. Јас бадијала ќотиплук не правам. Ама, ага, ние на царот плаќаме, царот тебе ти плаќа. Ако не платиш, ништо нема да пишам. А ако пишам, пак накриво ќе пишам. Ајде, давај калем пара си, јас знам оту носиш. Ајде, па и друга работа не чекат. Ама носам, ага, колку носам, јас сум сиромав, немам. Пак и на валијата требит да дам. Е, требит, зер, тој бадијала ли ќе ти вршит работа? Поели. Е, така. Е, сега, јас ќе чинам риџа на Валипаша да пуштит момичката. Убо, ага, убо. Заптијата не те пуштат со една лира, ќатипот со пет дали ќе кандисат, а валијата, Господ знај што ќе побарат. А јас сиромав. Одов да одам да и натокмив 20 лири, а дали ќе втасат? А без рушвет. А бре, ѓаор, ти книгата не плаќа со толку. А тука мастрав се прави за вашите ѓурулти. Ки ми калем, ки ми песок, ки ми мураќеп, ки ми книга. Ти за ефтино правда, а? Ага, и тебе оште, е. Е, така. Е, сега кога ќе пишам, со двете очи вака ќе пулам. И ќе чинам риџа на Валипаша да пуштит момичката. А, Разгеле, Валипаша ме викат. Какво царство живееме? Треска тригодишна да те тресит и турски суд да те судит, сеедно е. Господ да ни е напомош. Ништо не се разбојниците што грабуваат рајата по патиштата пред овие арами и без пушки. Да ти се многу години, Валипашо. Да си жив. Како те викаат тебе, бре, синко? Мене ме викаат Спасе. Што си ти на момичката? Јас не сум и ништо. Роднина не си. А што те боли тебе за таа момичка? За да се види кај е правото, дојдов, Валипашо. Ти да не имаш севда по таа момичка? Е, ко млад човек може ти да имам, ама сега не е дотаму работата. Јас дојдов, Валипашо, да ти кажам оту четворица Турци крвници. Кои крвници? Турци. Кои се тие крвници? Едниот беше Осман. Имансуз! Бре, ѓаур! Аман, пашо. Ти и Господ. При тебе идеме ко при татко. Поели, пашо. Тоа што имав, тоа ти давам. Само момичката да ја пуштиш. Е, друго, што ќе кажеш, чорбаџи? Ела бе, ела бе поблиску, кажи што знаеш. Валипашо, маките што и тргат народот се големи, ти сами знаеш. Евет, така е. Момичката си работеше на нивата на Османбек, со мајка и татко и. Ангарија работеа, чунки сите селани така му работат. Мегер Османбек таков човек е? Лош, Валипашо, многу лош. Тој дојде на нивата со четворица другари, фати да бијат жетварите. Врза братот и грабна момичката со сила. Ако имаа пусат со себе, без друго крв ќе се пролиеше на нивата. Ма ние, знајте, ко раја на царот не носиме пусат со себе. Та насила ја грабна, а? Насила, насила, Валипашо, сите селани видоа таа работа. Тамам. Ако е така, работата е на ред. И ако судите право, Валипашо, ќе ја пуштите момичката. Не ќе остајте во рацете на тој крвник. Биди си раат. Таа работа ќе свршит убаво. А сега ти оди таму. Кога ќе викам другите селани, и тебе ќе викам. Е, Валипашо, до тебе е работата. Ако судиш право, ќе има верба народот оти при вас уште може да се најдит правда и закон. Ај, сер сум ѓаур. Ти мислиш, оту ако ми даеш рушвет, ќе зборувам на вашата страна. Ич расипувам матерот на Османбек. Ќатип ефенди, Ќатип ефенди, илјада пати ве молам да ми простите, Вали пашо. Што има? Селим-оџа моли да го примите. Пушти го, нека влезе. Пеки. Ај да видам што абер носи тој. Селам алејкум, Вали пашо. Алејкум селам, Селим-оџа. Бујрунуз, бујрунуз. Ејвала. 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 Е, како оди работата, а? Ќе кандиса таа ѓаурка? А со помошта на Алаха и Муамеда сѐ убаво оди. Е, кандиса. Кандиса, а? Евет, евет, Вали пашо. Ќе турчит. Голем инат правеше, ама виде, не виде, кандердиса. Аферим, аферим, Селим-оџа. Да. Ама, како мислиш, ќе кажит овде што ќе прашаме? Валај, билај, ќе кажет. Јас сум дал да пиет една вода, еден илач, па да зборувит ко макина, ко курдисан, сѐ што сум учел ја. Бујрунуз, Вали пашо, ја тука на посулата сум напишал што да прашате. Аха. Аферим! Аферим, Селим-оџо! А ти голем дирек си на нашата вера. За тебе на Стамбул ќе пишам. Ејвала. Ај сега оди таму, види што е со момичката, да свршиме работата, абе чунки бела со неа. Пеки, пеки. Е, тука е момичката. Ај, ај, оди таму, Селим-оџа. Добро е, ќе турчи таа ѓаурка. Осман-бег сакат да влезет. Пушти го, нека влезе. Пеки. Ај, мајка. Селам алејкум, Вали пашо. Алејкум селам, Осман-бег. Е, како е оваа работа, си наредил девојката да ја донесат овде пред меджлисот? Е, така ќе бидит. Нема друго што да чинам. А зошто ес ти велеше саде со бастисувањето дека ќе помини работата? Ама инаку ѓелдиса работата. Тие ѓауре конзулите, ефендам, кренале на ѓурултија. Работата ошла дор до Стамбул. Ништо, ништо. Ќе викаме тука момичката, ќе прашаме колку за лице. Ете, сега беше кај мене Селим-оџа, даде тој писмото, научил, ето, по него ќе прашам. Жи ми вера, Вали пашо, ако не турчи, ќе колам сите ѓаури, така да знаеш. Затоа имаш изин и од мене и од падишахот. Пеки, да видиме како ќе излези работата. Бујрунуз, Осман-бег, бујрунуз. Ту јазик. Коџа царици сака да турчи, таа не икит. Ај. Конзулските векили дојдоа, Вали пашо. Саи ми? Евет, Вали пашо. А, викај го башкатипот. Пеки. Ако таа ѓаурка речи дека не икит да турчит, работата ќе излезе бузук. На вашата заповед сум, паша. Ќатип ефенди, оди, дојдоа конзулските векили. Пречекај ги научтиво и повикај ги во приемниот кабинет. Пеки, Вали паша. А потоа викај ги селаните од село Страдалово и овчарот Спасе. Ајде, гит чабук. Пеки, пеки, Вали паша. А ти, заптио? Бенем, пашо. И гледај малку овде да има ред и чистота. И малку да си поприбран. Абе, ептем боса команда! Мемет. Бенем. Пушти конзулските векили да влезат. Пеки. Ајде, гит. Конзулските векили! Бујрунуз. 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 Мемет. Бенем. Пушти архиерејскиот намесник да влезит. Пеки. Архиерејскиот намесник нека влезит. Бујрунуз. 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 Пушти да влезат Трајан Кузман, Трајаница, Богдан, Богданица, овчар Спасе, Дуко, Тренко и сите селани од село Страдалево да влезат. Ајде. Пеки. Трајан Кузман. Да. Трајаница. Богдан. Богданица, Дуко, Спасе Чобан, Тренко, и ако има други селани, нека влезат. Buyurunuz. Вели Паша. Ќатип ефенди, дајте ми ја разолот на Трајан Кузман. Peki, Veli Paša. Buyurunuz, Veli Paša. Ефендилер, во нашиот вилаетски укјумат е поделен арзуал од царскиот раја и поданик на падишахот, Трајан Кузман од село Страдала. Со тој арзуал Трајан Кузман се плачет оти пред 20-тина дни Осман Бек чифлик сајбија е грабнал со сила неговата ќерка Цвета, кога работела на нива. Во името на правдата, повикав во ќуматот самиот Осман Бек за да дајт каршилок. Од каршилокот на Осман Бек се виѓат оту ќерката на Трајан Кузман не била со сила грабната. А сама сакала да примит верата на правоверните, чунки имала силен мерак по Осман Бек. Распитав овчарот Спасе што видел, оту вистина Осман Бек грабнал Цвета. За да нема никаков кусур работата, дадов заповед да се доведе овде момичката и пред вас да се распита. Ами, така треби да биди. Падишахот, на кого љубовта и милоста му кон рајата е голема, сака и вие да чуете на која страна е правото. Е, како оди работата, ор Трајан, а? Да ти се многу години, Вали Паша. Јас ќерка ми си ја сакам што ми ја граби Осман Бек. Еве веќе три пати кај идиме и царот не мисли да ја турчи рајата. Саде тоа не може да бидите. Ако судите право, ќе ја пуштите сестра ми да си ја земеме дома. Ја никога криво не сум судел, па нема ни сега да судам. Затоа сме ние овде, Вали Пашо. Заптион. Benim, paşo. Оди, викај ги момичката, Селимоџа и Осман Бек. Peki. Ето вашата ќерка Довлет. Што? Нашата ќерка. Вие сте ја потурчиле веќе, а? Не е турчена. Ако сакат, ќе турчиме. А зошто е облечена во фереџе, Вали Пашо? Зошто? Зошто таа сакаше, бре, синко. Таа сакала. Таа сакаше, таа сакаше, зар и да турчит сакат. Како да турчит? Со сила ја грабна. Со сила има земен. Со сила, како таа сакала? Чекајте. Остајте јас да питам момичката. Сакаш, мори, да турчиш? Сакам. Сакат. А турската вера поуба ти се виѓат? Поуба е. Поуба. Поуба е. Осман Бек насила те зеде, али ти сакаше. Јас сакав. Не, тоа не може да биде. Дур! Дур! Чекајте, бе! Чекајте, бе! А ти љубиш Осман Бек? Го љубам. Не, не, исплашена е таа. Аферин. Ето, чувте што рекол вашата чупа. Чувме, ама таа не е Цвета. Откријте ја, бе. Откријте ја. Сакаме да ја видиме. Сакаме да ја видиме. Сакам. Китапот наш не дават изин ѓаурите да гледат ен Туркиња. Што? Сега рековте оту не е потурчена, а сега велите оту ќитепот не дал изин. Да ја видиме, откријте ја. Јас си сум мајка. Јас сакам да ја видам. Вали пашо, мајката е права. Таа треба да ја види ќерката. Откријте момичката. Цвето. Ќерко. Ќерко, што е тоа од тебе, ќерко, свести се. Сестро, сестро, али ме заборави. Цвето. Вали пашо, јас гледам оти момичката е во несвест. Таа не е здрава, таа е опоена. А сакан, кој може да прави тој? Не бој се, девојче. Кажи слободно. Дали сакаш да се турчиш? Мајко. Оче, прости моите прегрешенија, рисјанка сум. Не бој се, девојче, не бој се. Еве ја мајка ти. Насана. Еве. Пи, јазик. Не фати илачот, бирам, не фати илачот. Ќерко, умирам, ама Туркина не станувам. Пуштете момичката. Алал да ви е, бре, деца, бре, алал да ви е, браво, бре. Како си, бре, стара, а? Е, убаво, стара, убаво. Ти тупат срцето? Е, сфалај му на Господа, оту не докрепи да дочекаме радост. На овие години многу чини радоста. Многу тргавме, многу маки видовме, ама пак сфалај му на Господа. Сфалај му, сада ирлија да е со А, така, како кажуваат, момчето е мошне добро. Само вистина малку е сирак, ама, ќе си го земеме при себе и ќе си го чуваме како свое дете. А. Старо, не е повеќе сирак. Така. Трајаница ќе му биде мајка, Трајан татко, а и со Цвета. Мошне добро ќе се помина. А, така де. И стара, ајде, бе, ајде, вие играјте таму, ајде играјте. Како кажуваат, ако да не беше неговата јунаштина, Цвета оште ќе беше во рацете на мрсникот. Јунаштина негова поможи. Ето. Кажуваат, дал 20 лири на валијата за да зборват кон нашата страна. Ај, виѓа, стара, е, тоа се велит љубов, ја. Душата си ја дава. Е, така, ја. Старо. Е, младост, пуста младост наша, стара, каде ни одлета, бре, а? Младост, бре. Ајде, тука да се исчека. Ајде, да сте живи и здрави. И на духо на свадба да Амин, амин, синко, така е. А Ирлија да е, да се кердосат. Па со кучиња да се радваш. Амин. Ајде, бе. За век да е, да се кердосат за дуката и чекале, за малине, за море. Ајде, ајде, мајко. Ајде. Ајде, бе, пиете, јадите, бе, свадба е. Чекаме. Ајде, твоите деца. Ајде, ајде. Бабо, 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 Така ќе биде, сине, и твојата невеста така ќе биде. Ајде сега, одете по кумот, чекајте го кумот. Ах, на баба си га. Ајде, напијте се. Не верувам Осман бег да ти прости, Спасе. Ако не може тебе да ти направи некоја пакост, на селово ќе направи некое зло. Куче е тој. Може ти да кроит нешто, ама и ние нема да му простиме. Тој е куче, ама ние не сме овци веќе. О, за честа нејзина ќе му платам, брате Тренко. Честа на Цвета е чест македонска и нам на младите ни се паѓа да ја вардиме таа чест и да накажиме секого кој посега по неа. Тренче. О, ајде, Дуко, и на Ај за тебе, ајде и за тебе. Ајде да ви кажам нешто. Брзувам. Слушајте ваму. Вчера Исмаил отепал двајца луѓе. А не е лошо да се привардиме. Ич да не се плашите. Око да не ви клепнува. Ако умриме, не жалајте, прајте, чините појќе од мрсните да исчистиме. За лош сат земајте си револверите. Абе, лесно ти е тебе, ти си го имаш таквото, туку Без него никаде не одам. Ајде, сега идат некои луѓе, бегајте како ништо да не било, ајде. Ајде сега вие помладиве, фаќајте се за рамо или за рака. И заиграјте едно весело убаво. Да видам кој е стасан и готов за женење или за мажење. И да се знае кога се мажила Цвета за Спасе и кога Мојсо и Мојсовица кому. Ај, кој ли Куме, да се напиеме, ајде да се напиеме. Кој ли? Ајде куќи. Ајде куќи. Мислам сега да ја завршиме работава, оти до вечер полна бочма треба да празниме. Веќе празниме, не е да. Ама, не, не. Еј, куме, што е оваа работа? Кумице мори. Кумице мори. А како ова плаче? А, немојте така, ви се молам. Ќе расплачете и невестава, а? А дали плаче зетов, а? Чека вркот да граби јагнето и да бегат, а? Ајде, едно меракличко да ја загреем невестава. Ајде. Туко, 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 синко. Синко, бре. Цвете, Цвете, бре. Цвето! Ајчице, умрев, ама Туркина не станав.